Гимназијалците од Гоце Делчев утре вечер ќе ја играат претставата Љубовен мјузикл во Занаетчискиот дом. Станува збор за претстава на училишниот оркестар Симфониум по сценарио на наставникот по музичка дејност Филип Петровски. Влезот за претставата, која започнува во 19 часот и 30 минути, е слободен. Овај настан е пред се за учениците од сите школи, не само од нашата гимназија, за град Куманово, а ми беше чест да напишам една претстава, едно мое сценарио по кое ќе се одвива оваа претстава. Тоа што најмногу фали денеска е хуморот, така да една љубовно-хумористична прикаска, едни заплети кои нашите ученици ги припрема последните две недели, за да, нели, кумановската публика ужива во хуморот, во смејата, во убавиот збор, во убавата музика. Така да утре вечер ги покануваме сите граѓани на Куманово, сите ученици, сите родители да дојдат на хумористичната претстава и да уживаат, нели, во хуморот и љубовта и сите заплети што ги припремивте. Што се разликува овој настан од нашите претходни? Можеби дававме во претходните настапи акцент на музиката, но овој пат го искористивме оној момент и на глума, така да направивме еден спој од глума, музика и танц, една симбиоза од три уметности, така да бидат задоволени сите апетити на сите луѓе што ќе се присутни. Па мислам дека веќе не може да се замисли кумановската уметничка сцена без нашиот оркестар Симфониум, така да ова е наш еден јубилеј, 50-ти настап во последните три години, така да ни е од големо значење и за нас, и за гимназијалците, и за град Куманово. Настанот е поддржан од Фондација за култура и спорт, од локалната самоуправа, општина на град Куманово и нашиот градоначалник Максим Димитриевски.